Дормео има подарок за вас. Со секој купен Алое Вера или Карбон душек, добивате памучна навлака, која ќе го направи вашето спиење уште поудобно и ќе му го продолжи векот на вашиот омилен Дормео душек. Мека, памучна и практична. Лесно се мести и одржува. Добијте ја вашата навлака уште денес. Нарачајте Алое Вера или Карбон душек веднаш.